Во вестите на Емнет телевизија ќе гледате. По вчерашните несогласувања на првата конститутивна седница на Советот на Општина Штип, состав излегао и од Министерството за надворешни работи. Според нив треба да се почитува уставното име на државата. Пожарникарите во Штип со стара опрема и ниски примања си ги бараат правата. Првиот човек на градот поди срот состав дека помош ќе има. Драма во Штипскиот театар. Актерите на место на проба завршија во полициска станица. И актерите и директорот согласни дека малтретирање има, но прашањето е кој кого нападнал. Борачите на Балканец по успехот на Балканското и Медитеранско првенство на прием кај градоначалникот Јорданов. За него успесите на борачите се од огромно значење, а истовремено тие ги истакнаа своите впечатоци од првенството. Со вестите почнуваме веднаш по рекламите. Останете со нас.